Rruga para kuvendit edhe sot për dysa orë ka qenë bllokuar nga ana e qytetarëve të cilët vazhdojnë të shprehin pakënaqësinë e tyre lidhur me ajrin e ndotur. Ata të revoltuar se përse autoritetet nuk marrin masa, në mënyrë ironike thanë se do bëjnë mbledhjen e fondeve për ndihmuar shtetin në luftën kundër ndotjes. Njëri nga folësit e shumë tha se ai për vete është i moshuar dhe nuk e di se sa do jetoj, por problem sipas tij është rinia. Rëshenja ima i to vednash, pari i to ima vednash, dajte masovno më molam, za radi vashit e deca, radi vashit ta generaciji po mladi. Ja si imam 74 godini, da li ke živeam ušte 7 godini ili 7 dena, da mislim je na mladata generacija. Смитам дека воздухот е погубен за моето здравје. Секој пат кога е загадено, дури преку маска веќе чувствувам потешкоти со моето дишање, длабоко кога ќе земам воздух ме пичат градите. Сакам оваа влада приоритетно да одвои средства и да го смета овој приоритет од прв степен, пошто да бевме во состојба на војна, ова ќе беше состојба на евакуација, кога сите ќе требаше да се повлекуваат. Па излезени сме за чистиот воздух, затоа што цело време сме со некои си маски. Еве, цела торба ми е со маски. Јас сум астматичар, а властиве немаат никакво чувство према народот. И излезена сум за да побарам да се реши проблемот со загадувањето, а тоа мислам дека треба да се почне да се решава со тоа што да се одредат кои се загадувачи. Ако мисла дека е домаќинствата, да се гасицифира Скопје. Ако мисла дека е сообраќајот, да се забранат стари возила. Ако мисла дека се фабриките, да се купат филтри. Има од кај да се почне. Протестат и нејта јан паралимруар дhe për јавën e ашме, дhe të пранишмит кан паралимруар протеста дhe му масиве.